Значи, возилата, како што можете да видите, се најнов модел 2026, Fiat Doblo. Значи, тие се набавени за потреби на Македонска пошта по спецификација која што ќе ги исполнува условите и за оние кои што ќе ги возат возилата, значи, опремени се со најмодерна опрема за возачите, со навигација, климатизирани се сите, со камери, сензори и така натаму. Исто така и товарниот дел е прилагоден спрема потребите кои што секојдневно ќе ги извршуваат овие возила. Значи, носивоста им е до 750 кила, што е сосема доволно да се транспортираат сите писмоносни пратки и пакети до крајните дестинации. Ново нешто кое што воведуваме со овие нови возила, извршивме промена и на правилникот за користење на службени возила, е тоа што во товарниот дел ќе има поставена камера која што 24 часа ќе ги следи движењето на пратките низ целата држава, како стига и каде е во моментот и како се дистрибуира. Тоа е од мене, со среќа да си ги служат возилата вработените во Пошта Струмица, во општина Струмица, да кружат и да го нарикуваат градот, така да ќе се видиме во скоро сигурно и со некои други инвестиции. Тоа е.